дилемата околу полициски рол, да вршите и обезбедување. Втората работа, за која што сакам да се заблагодарам, е тоа што вие како јавно претпријатие и општина Битола имате двојни аршини во однос на спроведувањето на работи кои што се препишани од овој совет, изгласани од овој совет, во програма за работа на јавното претпријатие. Имено сакам да ве потсетам вас, нашите колеги советници од мнозинството, а воедно и од граѓаните на општина Битола, дека овој совет нема изгласана програма на јавното претпријатие Водовод и на јавното претпријатие Нискоградба, во кое што се дава работа на задача да ја турнат Белата фонтана, а тие тоа го направиле. Значи, дека тие работеле надвор од програмата, која што е донел овој совет, исто како и што вие работите надвор од програмата кога вас ви одговара. Тие двојни аршини се решаваат овде повторно во совет, и ако имаме некои нелогичности, ние, Советот на општина Битола, е телото кое што треба тие програми да ги дополни, се со цел да можеме да работиме во интерес на граѓаните на општина Битола. Ако вие сте добиле задача од општина Битола да спроведите и обезбедување на објектот, обезбедно дека имате стражарска служба која што функционира во јавното претпријатие, и ако вие со таа стражарска служба која што работи во вашето претпријатие, не сте можеле да ги исполните обврските, требало благовремено, пред да констатирате дека има опасност од рушење на кристалниот лустер, да го информирате налогодавачот, во овој случај општина Битола, а и претседавачот на советот и нас како советници, за да може, ако веќе е тоа решението јавното претпријатие Комуналец да врши обезбедување на офицерски, да го ставиме тоа во програмата, да обезбедиме финансиски средства и офицерски дом да беше обезбеден и да не настане тие работи. Значи, одбегање од одговорноста за тоа што денес се случува во општина Битола, со криење позади некои програми кои што не биле поминати во совет, не држи. Ќе повторам уште еднаш. Со активности кои што не беа ставени во програма на Водовод за Нискоградба, Белата фонтана е срушена. Со работи кои што вас ви се, активности кои што вие ги немавте ставено во ваша програма, извршувавте активности на офицерски дом по налог на општина Битола. Значи, одговорноста е меѓу јавното претпријатие Комуналец и општина Битола, а мислам дека голема одговорност следите и вие лично, затоа што таа комуникација не завршила како што треба.